Штип му дава шанса на велосипедизмот. Ќе се градат две велосипедски патеки. За многумина ова е местото каде завршува пешачката патека, но за општината ова е местото каде започнува велосипедската, чија изградба се очекува за наскоро. Вистинското место каде ќе заврши патеката е ова, на влезот во населбата Караорман. Од стартот во Ново Село до оваа точка има точно 8 километри. Веќе од утре, општината планира да започне со конструкција на патеката. Штипјани ќе добијат нешто неверојатно, ќе добијат убаво шеталиште, ќе добијат убава велосипедска стаза, односно патека, ќе добијат одлична урбана опрема, ќе добијат нови километри, можности за рекреација и пешачење покрај Брегалница, ќе одат по места кога никој пат не биле. Изградбата на велосипедската патека е добра вест за сите велосипедисти од Штип и Карбинци. Ќе возиме со велосипеди. Убаво ќе биде да ја направи. За прошетки, рекреација. Патеката кон Караорман главно е наменета за рекреативците. Вистинските професионалци на велосипед пак ќе добијат друга патека. Која ќе поминува зад населбата Железничка, ќе го сече патот, ќе помине под патот регионалниот за Радовиш и Струмица и ќе излезе кај аеродромот Сушава. Оттаму велосипедистите преку патот, нели, до Три чешми ќе се поврзат на стариот пат за Врсаково, од Врсаково до Судик, до Долно Трогирци, Балван, преку Таринци, враќање назад во нашиот град и ќе добијат над 20 километри велосипедски патеки. Изградбата на двете патеки ќе чини 750.000 евра, и тоа 250.000 евра се предвидени за патеката до Караорман, а половина милион за другата.